Црвеното јајце е традиционален символ на најсветлиот христијански празник Велигден. Според традицијата, која се пренесува со генерации од колено на колено, се бојадисуваат три јајца рано наутро во четврток, пред да изгрее сонцето. Се верува дека на тој начин јајцето нема да се расипе во текот на целата година, сѐ до наредниот Велигден. Символиката на црвеното јајце е дека тоа го претставува животот над смртта, односно сведочи за воскреснувањето на Синот Божји. Означува почеток на нов живот, бидејќи токму јајцето е символ на повторно раѓање. Со утринското бојадисување на јајцата, православните христијани се подготвуваат за најголемиот христијански празник. Христовото воскресение се одбележува со различни традиции насекаде низ светот. Во некои од земјите јајцата се бојадисуваат во различни бои, како што и се декорираат. Ваквата пракса може да се забележи и во македонските домаќинства. Со првото јајце за здравје се исцртува крст по лицето на децата во куќата, со истите зборови како и секоја година: црвено, бело, весело. На тој начин се верува дека првото јајце, кое има посебна исцелителна моќ, во текот на целата година ќе донесе здравје во семејството. За него се верува дека има и заштитна моќ и се чува на посебно место во куќата сѐ до следниот Велигден. Верниците во земјава бојадисуваат по повеќе јајца со цел за секој намерник гостин, кој ќе го посети домот, да му се подари по едно вакво јајце со радосниот поздрав, односно пренесување на веста за Христовото воскресение, со зборовите „Христос воскресна, навистина воскресна“. Црвената боја ја символизира пролеаната крв на Исус за спасение на луѓето на земјата, а воедно претставува и победа, здравје, оптимизам и љубов. Според легендата, кога Марија Магдалена го видела Исус, токму по неговото воскреснување, таа со себе носела кошница со јајца за да им подели на другите жени. Во моментот кога го здогледала Синот Божји, јајцата добиле совршено црвена боја. Додека Марија му раскажувала за Христовото воскресение на императорот, тој се насмеал и рекол дека враќањето на Исус од мртвите е исто толку невозможно колку и белото јајце во нејзината рака да се претвори во црвено. Пред да заврши императорот со својот говор, јајцето во раката на Марија Магдалена се обоило во светло-црвена боја. На Велигден сите се кршат со велигденски јајца, а тој што победува е оној кој ќе остане со здравото јајце. Според народните верувања, него ќе го следи здравје во годината која доаѓа. Кога се кршиме со јајцата, ние всушност го означуваме и се потсетуваме на воскреснувањето на Исус Христос. За Велигден се вели дека е празник над празниците, ден кога Исус ја докажал својата божествена сила и моќ, односно победата на животот над смртта.